Денеска не започна вакцинацијата со Файзер. Од Министерството за здравство има најави дека вакцините ќе пристигнат наредната недела. За вакцинација на деца пак, иако од Министерството се прогнозираше дека ќе започне во понеделник, официјални најави се уште нема. Истата се планира да се врши со вакцините на Файзер. Денеска прва доза вакцина се прима во здравствениот дом Панче Карагьозов во Штип со Синовак и AstraZeneca, а ревакцина во спортската сала Јордан Мјалков со вакцините на AstraZeneca и Файзер. Сепак, доколку некои граѓани се упатат во спортската сала за прва доза вакцина, нема да бидат вратени туку имунизирани таму со Синовак. Денеска имаме некаде околу 400 закажени. Со околу 40 имаме ревакцини на AstraZeneca и останатото значи со Pfizer. Има доволно вакцини за, мислам, за ревакцини. И за нови внесови, значи за вакцина со Синовак. Во меѓувреме продолжува и теренската вакцинација која започна во понеделникот. Како што велат медицинските лица, во Штипските села дневно се вакцинираат околу 60 до 80 лица. Денес медицинските тимови беа во Горачино, Пиперово, Лесковица и Брест. Теренската вакцинација исто така, значи се тече непрестано, значи се е под контрола. Утре пак теренска вакцинација нема да има, истата ќе продолжи од понеделник. Исто така утре нема да се врши вакцинација во здравствениот дом Панче Карагьозов, туку ќе работи само спортската сала Јордан Мјалков. Граѓаните се задоволни и велат дека главно не им е важно со која вакцина се вакцинираат. Најавите на министерот Филипче за можни рестрикции за невакцинираните од септември не било причина да се одлучат за имунизација. Па не е важно имунизацијата на вистина да биде онака како што треба. А вакцините сигурно го имат се тоа што е потребно за во оваа ситуација каква што беше и се уште. Не, јас претходно бев и сега е ревакцина. Така да моја иницијативата према возраста да се вакцинира. Медицинските лица пак велат дека најмала заинтересираност кај граѓаните има за вакцината Синовак, поради тоа што истата не е европски признаена и не може да им послужи за патување. Според статистиката на Министерството за здравство, до сега вкупно се аплицирани 713.114 дози вакцини, а ревакцинирани се 267.106 граѓани.